Мартин Стојменов од Кочани на изборниот турнир, односно државното првенство за кадети, јуниори и јуниорки до 21 година, го освои првото место во категоријата до 60 килограми. Тој извојува три победи, со што го зазема првото место. На 11 септември, во петокот, се одржа државно првенство во Скопје. Ова државно првенство ни беше исто така и изборно првенство за светското првенство што ќе се одржи во Џакарта во Индонезија. За две недели не очекува исто така уште едно изборно првенство, на кое учествуваат четворицата најдобри во категоријата. Ќе се бореме меѓу себе, кој освои прво место, според бодовите на селекторите, тој патува на светското првенство. Имав тројца противници, бев добро подготвен, после долга пауза од повредата, се подготвував подолго време и ги совладав сите противници. Така, што да очекуваме во иднина? Па во иднина не очекува, исто така не очекува уште за месец дена не очекува државно првенство, тоа државно првенство ќе ни биде за европско првенство и за балканско првенство. Следно што го очекува Мартин е подготовки за државното првенство, изборен турнир и балканско првенство.